Состојбата со коронавирусот на гостиварското подрачје останува сериозна. На инфективното одделение и во модуларната болница во Гостивар, хоспитализирани се вкупно 36 заболени со ковид, од кои 13 добиваат кислородна поддршка. Еден пациент утрово починал. На инфективно одделение денеска присутни се 17 пациенти, а во модуларната болница се 19 пациенти. Со полесна клиничка слика, за разлика од тие што се на инфективното одделение, значи вкупната бројка е 36 пациенти. На кислородна поддршка се 13 пациенти. Еден има екзитирано во утрешните часови, Сабајд. Во модуларната болница се лекуваат болни со полесна клиничка слика, но доколку состојбата им се влоши, се префрлаат на инфективно, каде се ставаат на кислородна поддршка со боци. За полесен пристап до кислород, интерното и нервното одделение, каде има централен кислороден довод, повторно се отвораат за прием на ковид болни. Во меѓувреме се работи на поставување на централен кислород за модуларната болница и за инфективно. Може моментално да се влошува состојбата и ние ги префрламе во болницата, во инфективното одделение. Е сега, рачунаме од утре, значи сите потешки пациенти да се префрлат на интерно одделение или на нервно одделение, а полесните да ги префрлиме во модуларната болница, бидејќи очекуваме да се прави централен кислород. Ради тоа да не им достаат, значи мора да влагаат пациенти, овие работниците, ради тоа ќе ги префрлиме од тука, значи во модуларната болница полесните, потешките на нервно, иако тројца се префрлени на нервно, на кислородна поддршка. Новиот ковид бран ја погодува и помладата популација. Тоа се потврдува и во Гостивар. Зголемен е бројот, значи, на пациенти, малу со потешка клиничка слика сад и има доста и млади. И тоа можам да го кажам, во модуларната болница поголем дел се млади, од машкиот пол. Од почетокот на пандемијата во гостиварскиот регион досега со корона се диагностицирани скоро 4500 лица. Моменталниот број на активно болни е 453.